сакам да ве прашам, вие вчера на Твитер испративте една порака после изјавата на премиерот дека ќе проработи метлата, најавува чистка евентуална после 5 мај. Вие на еден директен начин му испративте нему порака, може ли тоа да го искоментирате? Па ќе повторам, прво председателската кампања не е место за учество на премиер во кампањата секој ден, ниту за учество на министерка за одбрана, а уште помалку на министер за внатрешни работи. Иако не се парламентарни избори во прашање, тие треба да се однесуваат технички, зашто тоа се и мојот премиер и нашите министри. Значи, линијата меѓу државата и партијата е пречекорена. Второ, не треба да сте експерт по избори, особено не на Обединети нации, за да заклучите дека во историјата на европските избори од било каков вид се нема случајно ваков колапс на легитимитетот, да изгубите за 18 месеци 40% од гласачите или нешто околу 200.000 гласачи е силно предупредување не само за порас на председателските избори, туку и за очекуван порас на следните предвремени парламентарни избори. Она што е шокантно исто така е после сето колнење дека нема да има ад хоминем кампања. Ние впрочем и подпишавме кодекс во Државната изборна комисија. Очигледно е дека уште денеска и вчера се чувствува таквиот начин на напад, како да толкувам иначе квалификација од типот на албанофоб. Видете, за некој како мене, тоа е всушност признание за хомофобија, ама и за умофобија, морам да кажам, бидејќи еве нешто ќе посочам. Не знам колку жени има во Македонија, мислам дека бев единствената со уште една пратеничка од ДПА, која неколку пати учествувала на свеченоста на ифтарот среде сите мажи. Зошто? Зашто председателот на Светскиот конгрес на младите, значи припадници на исламот, бил мој бивши студент. Тоа е навредливо, тоа е квалификација што не држи, но што можам да кажам јас? Јас отворено изјавувам дека во ЕУ се оди и датум за преговори се добива само со безпоштедна битка со корупцијата и криминалот, со непотизмот, само и само на крилјата на владењето на правото, така корист од таквиот модел на демократија ќе имаат и младите, и возрастните, и сите кои се за Македонија како европско место за живење. Резултатите од битката со сите овие процеси што ги напоменав, ги нема. Ние нема да добиеме почеток на преговори. Тука не ви помага ни ЕУ, ни НАТО да повторувате реторички, ниту да се колнете во Европската Унија, потребни се европски процеси. Јас тврдам дека тоа што сум го предавала, тоа што сум го ветила, ќе го спроведам и на тоа останува. Имате ли реакција? Малце, значи, по-конкретно, по-прецизно, околу тоа најавата дека ќе има чистка без разлика на резултатот од изборите и вашиот коментар дека метла ќе игра и вака и така и дека рибата смрди од главата. Што сметате? По-конкретно, баш околу Секогаш примерот во една држава треба да доаѓа од носителите на највисоките функции. Не можете да очекувате од граѓаните да се однесуваат поинаку ако моделот што го давате на менаџирање на процесите и на политичко поведение нема ништо заедничко со владењето на правото. Може би е строг изразот, ама метафорички е, има тамо персонификации, дека ние веќе немаме друг избор. Се покажа во овие 30 на години дека ако се повторува моделот на управување или ако сакате, ако се трансформираат титоизмот во други видови на авторитаризам,
тоа не води закопани во минатото. Не можеме еден чекор да направиме. Мораме да посегнеме кон радикални промени од типот дека правото, уставот и законите важат не само за обичните граѓани, за сите, туку важат и за носителите на функциите. Досега тој модел не го видовме. И ја затоа отворено повикувам на крај на истиот, крај на измите. Ако изборите покажаат дека груевизмот е минато, ние имаме други изми кои што треба да се справиме. Јас не влегувам во нив. Имате ли коментар за изјавата на косовскиот министер Пацоли, кој што јавно повикува албанците да гласаат за вашиот против кандидат? Имам. Се разбира, немам ништо против добрососедски односи со Косово, меѓутоа, ваквата изјава е невообичаена низ призма на едно од основните начела на Обединетите нации за немешање во внатрешните работи. Изборниот процес е внатрешно прашање на било која земја и јас сум убедена дека граѓаните албанци, граѓаните потенцирам, како што тоа многу пати го потенцираше господинот Река, знаат кому да го доверат својот глас. Дека тие со абстиненцијата покажаат дека не се доживуваат себе си како објекти на политичко-етнички и партиски пазари, туку како субјекти кои суверено располагаат со сопствениот глас. И јас ги охрабрувам да го искористат гласот така како што мислат дека е најдобро во демократски европски цели. Што понудите вие на албанските гласачи кои на прв гласале за Рек? Јас на албанските Јас на албанските гласачи им го нудам она што им го нудам и на македонските гласачи, и на турските гласачи, и на ромските гласачи, и на српските гласачи, и на влашките гласачи, и на бошњачките гласачи, што еднаков однос кон нив од првиот ден во мојот кабинет, доколку бидам избрана, тоа ќе го потврдам. Никогаш не сум правела разлика меѓу студенти албанци и студенти македонци, меѓу пријатели албанци и пријатели македонци, и тоа ќе го продолжам. Впрочем, од раѓањето до сега, каде што работам, јас сум обкружена за разлика од другите, не само со македонци, туку и со албанци, и мислам дека тоа е подеднакво важно за да ги задржиме најквалитетните во Македонија, да се чувствуваат рамноправни во секој поглед, така и ќе се однесу. Рековте дека во вториот круг ќе ги побарате гласовите на оние од Бојкотирам, дека ќе се сретнете со нив, ќе разговарате, но и на оние кои се разочарани од власта. Може ли поконкретно да ни кажете како ги замислувате овие средби, со кого би разговарале, кога би се одвивале, со оглед на тоа што на истите гласови, предпоставувам, сметаат и од таборот на вашиот против кандидат? Па, диалогот е најдобриот лек. Јас веќе имав еден успешен диалог во Штип, каде што после моето обраќање ми придоа луѓе од Бојкотирам, со кои разговарав и му објаснив дека од улица, од надвор, ништо не може да се смени, дека процедурата е гаранција за демократијата и дека процедурата може да живее само во рамките на институциите. Јас ги разбирам, ја разбирам нивната болка, која е насочена кон негирање на се што има врска со Северно, меѓутоа мислам дека отвореноста на прашањето за Северно и предочувањето на проблемите врзани за тоа низ призма на идентитетот е можно и кон надвор и кон натре само во рамките на институциите да се остварат, и јас имам намера во отворен диалог, ако сакаат еден против мнозина, да седнам било каде, на сите нивни дилеми и прашања да одговорам, како што тоа го правам, и мислам дека само со аргументи, а не со квалификации, може да се реши овој проблем. Кога прашувате за разочараните не се разочарани само од прашањето за името, разочарани се од моделот на владењето, бидејќи ние гласно по улиците слушавме нема правда, нема мир,
Јас не ја гледам правдата никаде во Македонија во моментов во овие 2,5 години. Предпоставувам дека таа е ексклузивно право само на носителите на власта. Впрочем, мислам дека и абстиненцијата или неважечките гласови имаат врска со предупредувањето на оваа власт и сметам дека моите шанси да ги придобијам нивните гласови на разочараните, на оние кои биле аполитични се многу поголеми. Зошто? Бидејќи јас не сум ја креирала сегашната катастрофална демократска и економска ситуација, туку тие. Не знам зошто во следните 2 години и помалку од 2 години би можеле поинаку да постапуваат. Тоа е системски проблем. Корупцијата во Македонија е системски проблем. Кризата на лидерството е системски проблем. Поданичката политичка култура е системски проблем. Партизацијата и политизацијата е системски проблем. Не може оние кои го креирале проблемот сега да го решат. Потребни се нови луѓе. И уште нешто, како ќе ги привличете гласовите на албанците кога самата велите дека абстинираат? Абстинираат и за Стево Пендаровски, абстинираат и за вас? Не, абстинираат. Првата абстиненција е логична дека нивната абстиненција беше врзана за односот, бидејќи има албанците кандидат, професорот Белерим река, за прв пат по инаков политички профил на кандидат, мислам дека тука беа растргнати стравот, значи да излезат да гласаат, притисоците партиски од партијата што е во коалиција за консенсуалниот кандидат или убедувањето. Мислам дека во вториот круг тие ќе го насочат гласот на оној кој што ги третира како граѓани, како граѓански субјекти, а не како човечка монета за подкусурување на партиските интереси.